споменициве. Да. А се поставија еден ден после локалните избори, требаше и баш сега да се постават? Па ја не знам дали е тоа нешто темпирано, дали има некаква врска со локалниве избори. Не знам, тоа се гради уште веќе подолго време, особено постаментиве се градат. Цел свет да види што е Македонија. Каква историја има и дека има историја, не е без историја, има длабоки корени во историјата. Многу убаво. Дај Боже да ги има уште повеќе споменици, вакви прекрасни работи нема нигде на светов. Само би посочил нека видат дали од секоја епоха од овој свет има примероци од спомениците. Да видиме дали од преисторијата има негде. После дајте да им кажеме нека стават патокази, стази, да речат ова се партизаните, ова се комитите, ова се праисториските луѓе. Да се снајдеме малце, премногу има споменици, премногу убавини има, нели? Може би да се сопнеме, може да се чукнеме некај, не знаеме, овде партизан, таму ангел, таму антика, вамо праисторија. Нека ни објаснат. Гледам дека е премногу центаров полн со странци. Доаѓаат, ги гледаат, чуле од цел свет странците, доаѓаат. Меѓутоа, додека дојдат ќе ги искашат колите по улиците. Дајте нека ги направат улиците, бидејќи странците осетливи. Да, ќе видат чуда и ангели, и комити, и партизани, све ќе видат, ама ќе ги искашат колите. А бидејќи имаше навистина многу гласачи кои гласаа за оваа програма, па дајте да им предложиме да ги запослат тие некај кустоси, нека ни објаснуваат, сега сте во епохата на ангелите, па понатака сте во епохата на партизаните, на комитите. Малце преголема убавина и не збунува сето тоа. Отвориме врата, сликај убаво и се се плаши. Што се однесува до она тажна вест што ја добивме сабајлево како граѓани на општина Центар со поставување на 10 нови споменици, сакам да го изразам мојот и нашиот револт за тоа што се случува веднаш откако дозна дека ќе изгубат општината. И сакам да потенцирам јасно и гласно дека ова е последното наградување на општина Центар. Од утре, ниту еден сантим на општина Центар нема да се применува, ниту ќе се моделира во нешто друго, ниту ќе има промена на тој сантим, без да се прашат граѓаните на општина Центар. Бидејќи ова што го видовме, така наречени споменици, е уште едно наградување на општина Центар. И тоа се прави вечерта, откако се дознаваат резултатите.